Девочки, в это. Представници на студентскиот пленум вечерва беа потиснати од предвлезот на студентскиот парламент од страна на специјалната полиција ЕБАРА и, како што велат, насилно ги исфрлила од предпросториите, додека мирно седели и го чекале досегашниот председател на студентскиот парламент Кирил Спировски и представниците на организацијата кои што се обиделе да ги внесат гласачките кутии во просториите. Потоа представниците на пленумот ги чекаа луѓето од раководствата на парламентот да излезат од зградата за, како што рекоа, да им постават прашања. Ние ли представуваме закана за вас? Се надевам ке се најдат мајки кои ќе родат ваши деца, па бака да застанувате пред нив. Но кога тоа се случи, повторно имаше тензии откако представниците на парламентот од задниот влез ги напуштија просториите и пленумци ги нападнаа со вербални навреди. Полицијата повторно интервенираше со блокада, а луѓето од раководството на парламентот се вратија во зградата. Денес имаше избори за нов председател на студентскиот парламент, за кој студентскиот пленум укажува дека се нерегуларни.